Средношколците од гостиварските училишта преку уметнички дела порачаа стоп на говорот на омраза. Сликите ги создаваа во истоимениот превентивно-едукативен проект кој трета година по ред го спроведува Одсекот за превенција на Секторот за внатрешни работи Тетово, во соработка со ОПСЕ и општините Гостивар и Тетово. Проектот за гостиварските ученици се заокружи денес со изложба на делата во амфитеатарот покрај Вардар. Со проектот за кој станува збор вкупно беа опфатени околу 3000 средношколци, односно првокласници од гостиварските и тетовските средни училишта, на кои на посебни предавања организирани од Секторот за внатрешни работи Тетово, полициски службеници стручно обучени за темата, им зборуваа, односно се осврнаа на тоа што претставува говорот на омраза, како се препознава, како се превенира и кои се неговите психосоцијални и општествени последици. Покрај тоа, на учениците, на првокласниците, им беше објаснета разликата помеѓу говор на омраза и слобода на изразување, најчесто присутни на социјалните мрежи. Низ активностите на проектот, учениците се едуцираат да ги почитуваат различностите како предност на една заедница и општество, нагласи портпаролот Јосифовски. На овие предавања исто така, полициските службеници на Секторот за внатрешни работи Тетово на првокласниците им објаснија и од нив побараа да стане нивно поведение почитување на различностите, и тоа на сите различности, полови, етнички, социјални, политички и така натаму, расни, како предност, како вредност, а не како хендикеп, со цел да се избегнат евентуални несакани, па дури и безбедносни последици. Уметничките дела на гостиварските средношколци ќе бидат поделени низ установи и институции со цел пораките и креативноста на децата да допрат до што поголем број луѓе. Авторите на сликите и нивните професори-ментори од организаторите добија сертификати и пригодни подароци во знак на благодарност за вклучување во проектот, кој според најавите ќе продолжи и во наредните години.